заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилестат. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилестат. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што Богатството, синко, се стекнува и се губи. Знаењето што те го стекнеш останува за секогаш како скапоцен имот. Да, татко. Се раководев секогаш по твоите мудри совети. И го изучи којунџискиот занајет во рекордно време. Оваа прошетка, синко, не е случајна. Подготви се. Денеска почнува првиот работен ден за тебе. Не разбирам, татко. Но во очите радост ти читам. Кога бев дете, ти ми даваше подарок. И ова е подарок, синко. Ти купив којунџиски дуќан. Среќата секогаш да ти биде откучена, синко. Благодарам, татко. Ти навистина се грижиш за мојата иднина. Ке стекнам добар глас и ке ти го обелам образот.
работи секому и за секого. Така сите ќе те сакаат. Биди умерен во цената, брз во нарачката, недостижен мајстор во изработката. Синко, те предупредувам, варди се од оние луѓе што доаѓаат од пустината, од непознати и сладкоречиви крадци. Прст подаваат, целата рака ќе ти е грабнат. Умно зборуваш, татко, како секогаш. Млад си, убав. Сите жени ќе го нарачуваат својот накид во твојот дуќан. Чуда ќе правиш од злато и од сребро. Се разбира честно, со трудот на своите две раци. Ке се збогатам и ке ти го прославам името, татко. Нека е за радост овој ден, синко. Секој што е одовде чул за мене. Добриот глас далеку допира. Трговец сте, со злато и скапоценности. Мош не богат, мош не ценет. Името? Без подробности. Бидејќи јас сум постар, прв ќе зборам. На служба, господине. Љубезно со муштериите. Така ме учеше татко. Покоен е тој. Умре пред 2 години. Но ми го остави овој дуќан, подобро да го споменувам. Те гледам честно момче си. Сериозен работник. А колку заработуваш? Некој ден и по 100 пијастри. Друг ден едва и 50. Искрено, има денови кога ништо не ми затропува во џебот. Тоа не е ништо. Ти би можел и повеќе. Па затоа земи го ова гранче, стави го во тенџере со калај и стопи го. Се што ќе добиеш, нека биде твое. Запомни, момче, може би еден ден ќе се вратам и тогаш ќе ти открием една тајна. Јас многу сакам тајни. И тврд сум. Никој нема да дознае. Целото злато не е кај луѓето. Таквите како тебе и јас, ако се здружат, можат да стекнат слава, богатство и моќ. Синко, те предупредувам, варди се од оние луѓе што доаѓаат од пустината, од непознати и сладкоречиви крадци. Прст подаваат, целата рака ќе ти е грабнат. Злато. Чисто злато. За него ќе добијам многу пари. Ќе ги вратам сите долгови. Ќе купам поголем дуќан. Куќа ќе направам. И пак ќе ми остане за удобен живот. Туку сакав да те прашам.
Колку пари да ти дадам за оние што ги зедов од продаденото злато? Половината? Или повеќе? Барај, гранчето беше твое. Ништо не си ми должен. Едноставно сакав да му помогнам само на еден чесен за нечие. Со што заработив таква добрина? Таква милост, таков подарок? За втор татко ќе те сметам. На тој начин ќе ти ја вратам добрината. Стани, момче. Те сметам како свое родено дете. Се увери во мојата моќ, нели? Па, Сега ќе ти покажам како се прави злато. И никогаш повеќе во твојот живот да немаш грижи. па што чекаме да почнеме веднаш со учењето? А најдобро би било да седнеме и да ручаме. Сигурно има добра гостилница во градов. Дома, кај мене дома. Ќе те пречекаме како редок гостин. Од пиле млеко ќе ти принесеме на трапезата. Не можам да одбием ваква понуда. Да појдеме. Живеам недалеку со мајка ми. Златото жолто ми блеска, болен од златна треска. Со чуден човек се дружам, слугувам и ке му служам. Среќа ме огреа ој, златник е денот мој. Среќа ме огреа ој, златник е денот мој. Ајде, магаренце, ајде. Уш, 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 уш. Ајде, магаренце. Ајде, уш. На ручек дома го водам, со него сегде ќе одам. Гранчиња ќе дофатиме и брзо ќе се збогатиме. Богати ќе се вратиме, со суво злато ќе платиме. Двајцата се веселиме, светот ќе го поделиме. Среќа ме огреа ој, златник е денот мој. Среќа ме огреа ој, златник е денот мој. Среќа ме огреа ој, златник е. Мајко, приготви нешто за ручек. Не штеди. Овој ден е голем празник за нас. Ке се извлечеме од сиромаштијата. Со помош на овој човек. Мајко, што ти е? Каде ти беа очите? Знаеш ли колку си довел во мојот и во твојот дом? Тој е оној човек од кого што татко ти најмногу те одвраќаше. Скитник од пустината. Не, мајко. Тој трговец е со благородно срце и со широка рака. Преправен измамник. Ке те придобие со ситна лага. А ке ти направи големо зло кога ке те излаже, ке те упропасти. Ке ти го одземе имотот, честното име, голиот живот.
Vardi se od nego kako od smrta. Najdi izgovor. Izbrkaj go odovde, ovoj mig, neka se odi bez traga i bez glas. Ovoj mig da se odi prед да те маге пса со своите лаги. Не сакам веќе да те слушам. Стара си. Умот ти е поматен. Не го препознаваш нашиот добротвор. Ајде, готви тука и молчи. Што да готвам? Се што имавме за јадење веќе е при крај. Не сонуваш. Стекнав многу пари преку ноќ. Ајде, земи ги. И пазари се што ни треба. Во оваа куќа од сега ќе се живее раскошно. Ајде, мајко, ме задржуваш, а моето место е до скапиот гостин. Што се случи со мене? Каде сум? На пат сме, момче. Тоа е она место каде што растат дрвја, од чии гранки се добива злато. Јас тебе ти избрав за свој ученик. Научи оваа работа и никогаш во животот ќе немаш грижи. Овде, на овие ридишта растат тие чудотворни дрвја. Цели шуми. Да појдеме, момче. Побрзо, што побрзо? Ајде, магаренце. Ајде. Ајде, магаренце. Еуш. Уш, магаренце. Ниту одовде не можам да се искачам. Нема природен пат. Ниту козја патека. Стеблата се горе, момче. Каде што растат црвени гранчиња. Ние од нив топиме злато. Запомни, момче. Злато. Ти треба да се качиш на врвот. Невозможно. Веќе 3 пати се обидов и 3 пати паднав. Знам што ќе сториме. Јас имам волшебно килимче. Ти ќе треба да застанеш на него, а килимчето ќе ги следи твоите мисли. Потоа ќе те однесе горе на врвот. Кога ќе стигнам горе, што треба да правам? Ќе ги кршиш сите тенки гранчиња и ќе ги пушташ овде долу. Јас ќе ги собирам и така ќе ги товарам на магарето. Потоа ќе делиме од бајцата, се па половина. Така ќе станеме богати. А тајната ќе остане наша. Да, но како ќе слезам? Па самото килимче ќе те спушти на земја. Верум, векум, чикарум. Верум, векум, чикарум. Верум, векум, чикарум. Верум, векум, чикарум.
Или некој го повика? Може би ветрот. Или... Не, трговецот не е волшебник, а веќе докажа дека е добар човек. А јас? Како ќе слезам? Карпите се остри и лизгави. Ќе побарам спас од другата страна на ридот. Скелет. Потом уште еден, друг, трет. Безброј човечки коски, черепи. Ова место е проклета гробница. Трговецу! Трговецу! Ми треба совет! Како да слезам? Никако, момче. Нема пат за назад. Многумина се искачеле на тој рид и се уште живи не се вратиле. И ти ќе останеш меѓу бројните скелети. Многу ти благодарам на златните гранчиња. И збогу. Секоја година жртвувам по еден млад будала како тебе. Гледајте колку му се убави очите. Нектар, подаден од моминска рака. Ке ти ја врати силата. Добре дојде во дворецот на царот Алдјан. Ние сме неговите ќерки. Морам да одам. Да се симнам до подножието на ридот, да го стигнем свирепиот трговец и да го казнам. Мајка ми е сама. Ке тагува по мене. Морам да одам. Закрепни, момче. И не брзај. Не бегај од убавинава. Тука меѓу нас ќе се чувствуваш како принц. Не грижи се. Ќе направиме план како да му се одмаздиш на лошиот трговец. Тој пак ќе дојде со нова жртва, но тогаш... Дојде време за разделба. Ни беше како брат. Трговецот има волшебно килимче, па такво имаме и ние. Застани, не плаши се. Ке полеташ нагоре па надолу,
се до твојот град, до твојата куќа. Памети не подобро. Стори како што се договоривме. Лошиот трговец мора да заврши во затвор до крајот на својот живот како казна за сето зло. Земи ги овие. Твои се. Не дели ги со никого. Збогу. Имав 3 сестри. 3 прекрасни самовили. Збогу. Треба да бидеш среќен, момче. Те избрав меѓу стотина. Ќе топиш злато. Ќе сркаш со златна лажица. Ќе спиеш на златна постела. Таму каде што одиме има црвени гранчиња од кои се топи злато. Но ридот е мощно висока, јас не ќе можам да се качам бидејќи сум стар. Па затоа имам волшебно килимче. Ти ќе се качиш на него, а волшебното килимче ќе те качи на ридот. Да, господин. Тој е! По него! Стој, избавнику! Си нашол нова жртва. Водете го! Ке има што да раскажува. Ти донесов да каснеш нешто, синко. Мајко. Само во едно не ги послушав керките на царот Алген. Сите црвени гранчиња ги истопив, а златото им го поделив на сиромашните. О, со вакво срце, ти си богат човек, синко. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилесат. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегува. Децата што мечтаат, децата што сонуваат.
на бајките само чудесно тајно влегуваат децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилестак. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат